Младите поети од Кочани денес уште еднаш потсетија на убавините на поезијата, рецитирајќи ги своите творби на Детскиот поетски фестивал „Мајски цвет“. Нека не престанува да те гали. Вечен да е овој момент среќен, убави да се спомените наши. Забележувам, спомените болат. Болат за време неповратно. На конкурсот пристигнаа над 50 творби, што за жирито значеше и многу работа, но и дилеми. И јас сум задоволен од нивото на литературниот квалитет што е постигнат при учеството на овој фестивал и секако првата, втората и третата награда имаат навистина најголеми шанси и според мене првонаградената ученичка има и еден квантум талент кој што ми се чини гарантира и добра поетска иднина. Ова на организаторите им дава поттик за во иднина границите на поетското дружење да ги прошират. Се надеваме дека нашата библиотека ќе има во иднина можности за поголем опфат, така што ќе настојуваме овој фестивал да прерасне и во републички фестивал. Годинава дел од Детскиот поетски фестивал беа млади поети од 13 училишта.